Надлежниот центар за социјална работа назначува старател за посебен случај на корисници на парични права од социјална заштита, корисници на надомест за помош и нега од друго лице, надомест заради попреченост, стари и немоќни лица кои не се во можност самостојно да се грижат за своите права и интереси, а имале трансакциска сметка во Евростандард банка, информираат од Министерството за труд и социјална политика. За овие лица кои во рокот не биле во можност да отворат сметка во нова банка, ќе има нови датуми за исплата. За отворањето на нова трансакциска сметка во друга банка, близок сродник или лице кое се грижи за корисникот може да поднесе барање за назначување на старател за посебен случај до надлежниот центар за социјална работа во Кочани. Кон барањето се доставуваат следните документи, значи тие се копија на извод од матична книга на родени за корисникот, копија од извод на матична книга на родените за лицето за кое се назначува за старател за посебен случај, лични карти на увид, медицинска документација на корисникот и лекарска потврда за психофизичка состојба. Воедно ви информираме дека е за една многу значајна наша активност, дека ќе има дополнителна исплата на паричните права од социјална и детска заштита за корисниците кои беа досега корисници и клиенти на Евростандард банка АД Скопје, а кои во дадениот рок до 25.8. не успеле да отворат нова трансакциска сметка во друга банка или да поврзат постоечката трансакциска сметка во друга банка, поради исплата на паричните права која ќе се реализира овие денови. На координативниот состанок со банките, Министерството за финансии и Народна банка на Република Македонија било договорено исплатата на паричните права од социјална заштита, заштита на децата и изгрижувачките семејства за август 2020 година да се врши и во дополнителни датуми на 11, 18 и 25 септември 2020 година, при што податоците за корисниците од банките до Министерството за труд и социјална политика ќе бидат доставени на 7, 14 и 21 септември 2020 година.